Почитувани граѓани, почитувани новинари. Земјоделците и сточарите имаат сојузник, пријател и поддржувач во власта предводена од СДСМ, која е целосно посветена на активните политики за нивна поддршка и стимулација. Само во изминатава недела, Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и рурален развој исплати над 617 милиони денари субвенции на фармерите, кои имаат обележано грла говеда, кози, како и 182,3 милиони денари на сите фармери кои имаат задржано женско јагне. Исто така, со оваа исплата префрлени се и средства за тутунопроизводителите во износ од 11,4 милиони денари. Исплатена е и финансиска поддршка за засејување на површини со сертифициран семенски материјал, како и исплата на субвенции за пчеларите. До сега веќе се исплатени 5,5 милиарди денари, заедно со усвоениот ребаланс, а со заокружување на оваа исплата во 2021 година се очекува да се исплатат рекордни 115 милиони евра за над 66.000 земјоделци. Покрај редовните субвенции, се грижиме и за потикнување на младите, кои се дел или имаат намера да се вклучат во овој сектор. До 29 август отворени се апликациите за финансиска поддршка преку мерката позната како млад земјоделец, која е наменета за сите регистрирани индивидуални земјоделци кои имаат до 40 години и можат да добијат до 10.000 евра за инвестирање или отворање на собствен агробизнис. Исто така, на почеток на месецов, Ресорното министерство објави 4 јавни повици за давање во закуп на земјоделско земјиште во државна собственост, до 3 хектари, како дополнителен стимул за развој на оваа дејност. Јакњањето и повеќе страната поддршка на домашното земјоделско производство е клучен дел од нашата економска политика, која цели кон одржливост, развој и модернизација. СДСМ како партија одговорно и посветено останува на помош и поддршка на секој земјоделец, на секое земјоделско стопанство. Благодарам.